Машки чорапи, лижавчиња, смоки, мастики, козметики се само дел од продуктите кои Слободанка Алексовска, поранешниот раководител на Центарот за вработување Скопје, ги купувала на сметка на агенцијата, со што за свои лични и семени потреби го оштетила буџетот за околу 9000 евра, обвини денеска актуелната директорка Билјана Јовановска. Алексовска е суспендирана, а донесена е и одлука за дисциплинска постапка која ќе продолжи по локалните избори, вели Јовановска, на поранешната раководителка, и се заканува и кривична пријава. Во 2016 година има потрошено 429.597.000 денари, односно 7.000 евра. И за првата половина од 2017 година околу 2.000 евра. И тоа за свои лични и семени потреби, од маркети, молови, аптеки и слично. Алексовска се возила и со службени возила за време на викендите, слободните денови, како и за време на незиниот годишен одмор, што е спротивно на правилникот за користење службени возила, вели Јовановска. Од буџетот на агенцијата, Алексовска во доцните вечерни часови и за време на викендите си плаќа логостителски услуги, обвинува директорката. Користела две службени возила. Истите ги користела надвор од работното време, после 16:30 часот, за време на викенд, за време на користење на слободни денови и при користење на годишен одмор. Од буџетот на Агенцијата за вработување трошела средства за патарини и паркинг услуги, надвор од работното време, во неработни денови и во доцни вечерни часови, за време на слободни денови и одмор. Јовановска уверува, нема да го следи примерот на незината предходничка, ке работела отчетно и транспарентно.